Почитувани претставници на медиумите, почитуван градоначалник на општина Ресен, денес ми е драго што сум овде во општината, заедно со градоначалникот да поразговараме на сите отворени прашања во однос на развојот на Пелагонискиот регион, на сите оние проекти кои што ги работиме и во Ресен, но и во целиот овој регион за заживување и за враќање на сјајот на граѓаните и на целиот овој регион во Пелагонија, но и во Преспанскиот регион. Можам да кажам дека привршуваме со реконструкцијата на водоводните мрежи и на целата водоводна линија во централното градско подрачје, каде што сега во моментот се работи на завршна фаза на поставување на куќните приклучоци. Со тоа затвораме еден поголем проект од некаде над 42 милиони денари преку Министерството за транспорт и врски и решаваме едно многу значајно прашање со замена на старите азбесни цевки во општина Ресен. Секако дека патната врска е многу значајна. Како влада земавме обврска да го започнеме првото значајно големо автопатско решение од Прилеп до Битола, што е многу значајно и за целиот овој преспански регион, така што во наредниот период ќе работиме на изработка на сите проектни документации, предфази за отпочнување на прв пат реализација на проектирање и градба на ваков тип на модел на изградба на автопат во Република Северна Македонија, така што целиот овој регион ќе го добие ова значајно автопатско поврзување. Паралелно со тоа веќе го решивме и првиот дел од кракот од коридорот 10Д со замена или асигнација и превземање на договорот од една на друга компанија, со што наскоро очекуваме во текот на оваа пролет отпочнување и на оваа делница од Градско до Дреново. Работиме на ретендерирање и на делницата Дреново — Фариш и секако реконструкција на превојот Плетвар. Во делот на патиштата во овој регион многу значајно е дека оваа година ќе започнеме и со рехабилитација на превојот на Галичица и патниот правец со кој ќе ги поврземе двете езера, многу значаен и за туризмот, и за Преспа, но и за Охридскиот регион. Можам да се заблагодарам на градоначалникот заради тоа што добив значајни влезни параметри и информации и податоци за продолжување на уште еден проект во однос на прашањето на водоводи и канализации, со кој што во наредниот период ќе продолжиме со работа. И секако сакам да апелирам и до граѓаните на општина Ресен и на овој цел преспански регион, дека е многу значајно прашањето на пописот заради урбанизацијата и идните планирања во сите региони низ државата. Демографските податоци, карактеристики и параметри даваат значајна улога во планирањето на идниот развој на државата, на градовите, секако на инфраструктурата, протокот на возила и секако за развојот на генералните урбанистички планови и деталните урбанистички планови во целиот овој регион. Така што задоволен сум од тоа како општината агилно, брзо и активно ги следи политиките и на владата, но има свои активни политики со кои што се издвојува како една од позначајните и секако општини кои што нудат вистински развој, а секако ние како влада ќе го следиме тоа и ќе ја даваме целата поддршка и на градоначалникот и на општината. Благодарам.